Градоначалникот на Обштина Гази Баба Бобан Стефковски заедно со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Коце Трајановски направија посета на регионалниот пат 1102 кој транзитира низ населени места во Обштината. За време на посетата градоначалникот Стефковски и директорот Трајановски направија увид на акцијата за расчистување на вегетацијата покрај патот, кастрење на дрвата и косење на високата трева. Без струја во петок од 8 до 9 часот ќе бидат дел од жителите од селото Крушопек кон училиштето во општина Сарај, а од 8 до 12 часот дел од корисниците од населбата Железара и објектите околу градинката во општина Гази Баба. Без снабдување со електрична енергија утре од 9:30 до 10 часот ќе бидат корисниците од село Арачиново и жителите на Брњарци и Сингелик во општина Гази Баба. Во период од 8:30 до 14 часот утре без струја ќе бидат корисниците од селата Делјадровци, Текија и Миладиновци во општина Илинден. Како што соопшти регионалниот центар за управување со кризи, Скопје, прекините се поради планирани инвестиции во електродистрибутивниот систем во град Скопје. Веде градоначалникот на општина Аеродром, Дејан Митески, го посети објектот Лале кој што е дел од детската градинка Срничка, а кој по цели 40 години добива комплетно реновирани јаслени занимални. Станува збор за три простории каде што се поставуваат нови антибактериски подови за поголема заштита и безбедност на здравјето на дечињата. Исто така, неодамна овој објект доби нова енергетско ефикасна фасада, а парцијално се работи на набавка на нов мебел, како и реновинање и на други занимални на долниот кат од Лале, со што децата во наредниот период ќе добијат подобри услови за престој и правилен раст и развој. Реконструкција на игралиштето за мал фудбал во Бујковци. Продолжува реконструкцијата на спортските игралишта во сите населени места на територија на општина Илинден. Деновиве отпочната е реконструкцијата и на фудбалското игралиште за мал фудбал во населено место Бујковци. Во рамки на реконструкцијата целосно ќе биде обновен асфалтниот слој, ќе биде поставено лед осветлување, заштитна ограда, а ќе бидат поставени нови голови, клупи, корпи за отпадоци, просторот ќе биде партерно уреден, со што ќе се добие комплетно нов лик на овој спортски терен во Бујковци. Градоначалникот на општина Илинден, Александар Георгиевски, изврши увид во почетокот на работните активности на фудбалското игралиште. При што истакна дека со реконструкцијата на игралиштето младите и од ова населено место ќе добијат комплетно реконструиран и убаво уреден простор каде во спортски дух ќе го поминуваат слободното време. Тој додаде дека средствата за реализација на овој проект се целосно обезбедени од буџетот на општина Илинден. Вечно ке ја знам.